Колешке Лазаревска, велите дека ние ги злоупотребуваме бројките на ковид статистиката, која што е официјална и која што секој ден се објавува токму на веб страницата на Министерството за здравство. Ви кажав и сите ние знаеме дека бројките се 3388 починати. Тоа се факти, тоа не е злоупотреба на бројки, како што е факт дека Светската здравствена организација, еве, вие кажавте, тесно соработувала, ама исто така е факт дека и Венко и Заев тесно се договарале за провизии од вакцини. Затоа, колешке, немаме ние вакцини. Затоа сме одбиени. Затоа и немаме од Солидарниот фонд на Европската Унија средства добиени. Затоа што само 7 милиони биле одвоени за ковид кризава. А лани изгласавме овде закон за 90 милиони евра за ковид пандемијата. Или да ви прочитам само неколку од вашите преговори со Фајзер. 30 декември, денеска попладне е постигнат директен договор. 16 јануари, за кратко време ќе го склучиме договорот. 27 јануари, во завршна фаза сме. 11 февруари, следната недела, 26 февруари, се финализираат прашањата. Ете, тоа се факти, колешке. Има збор пратеникот Александар Велјановски, повелете.